Земјоделците од југоистокот преку мобилна апликација ќе следат седум параметри за времето од агрометеоролошките станици што се инсталираат во овој дел од државата и во зависност од податоците соодветно ќе превенираат. Центарот за развој на југоисточниот плански регион почна со поставување на метеостаници во Струмица. Во југоистокот треба да се постават 23 станици од кои земјоделците треба да добиваат информации. Целта на овој проект е осовременување на начинот на одгледување на земјоделските култури, а истовремено и заштита на животната средина. Тоа ќе биде возможно кога самите земјоделци навремено ќе добиваат временски податоци и податоци за заштита од болести. Тоа ќе го добиваат преку мобилна апликација, ќе добиваат прогнози за 10 дена порано и за следните 10 дена, па така може да си планираат како и кога да наводнуваат, кога да ги третираат земјоделските култури и така натаму. Професорот Томе Тимов смета дека со овие станици се пристапува кон едно современо земјоделско производство. Паралелно, и учениците од земјоделската струка при училиштето Димитар Влахов ќе се едуцираат како да ги применуваат податоците за да пристапат кон соодветно третирање на одредени посеви. Во кои учениците ќе имаат практични примери како, на кој начин да се запознават со метеоролошките услови, на пример со врнежите, со делот на температурите или пак со појавата на болести и штетници. Преку ваквите примери ќе има подобро осознавање на успешно имплементирање на ваквите проекти, бидејќи сепак нашето училиште е расадник на ученици од овој земјоделски крај. За агрометео станиците ќе бидат задолжени лица од општините. Ќе биде изработена и соодветна веб страна каде освен податоци ќе има и препораки до фармерите. Вкупно 23 агрометеоролошки станици ќе бидат поставени во југоистокот. Резултатите и податоците од нив ќе ги користат не само градинарите од Струмичкиот регион, туку и лозарите од Валандовско, но и овоштарите од Конче и Радовишко. Набавката на станиците е барање на граѓаните од овој дел на државата по регионалниот форум што го реализираше Центарот за развој на југоистокот со средства од Швајцарската агенција за развој и соработка.